Деца без родители говорат како се живее таму. Без соодветно образование и основна култура, институциите не се грижат за нив. Мегеш од државата бара системско решение за децата без родители, нивно образование, вработување и свој дом. Тепани, малтретирани, без соодветно образование и култура. Ирфан и Ивица сведочат како поминале дел од својот живот во домот за деца без родители и згрижувачките семејства. Трпеле насилство, но никој не ги слушал. Се жалат дека по 18-тата година се оставени сами на себе. Иако до 26 години државата им дава стан, за него месечно плаќале 500 денари, но и тука имаат проблем како да се најдат тие пари. Никој не сака да вработи домец. Ние поен не знаме да комуницираме со луѓето. Значи, ние сме научени у домот, значи, немало такви работа, да отидам да му речам на човекот: „Добар ден, здраво“, значи, кутура. И секој утро исто се случуваше, ќе дојде, ќе му замавне, ќе му викне, ќе го удри. Системско решение и подобрување на сликата бара Меѓеши. Децата без родители мора да имаат соодветен третман. Вработените во социјалните центри треба да излезат на терен да видат како живеат и да реагираат, да ги образоваат, заштитат, а фирмите да ги вработуваат. Подложни се на манипулации и злоупотреби затоа што не стекнале вештини за самостоен живот, немаат строг надзор од поранешниот згрижувач, старател. Значи, однапред се осудени на пропаст. Еден генерален аспект, имаат лош имидж децата домци, што е предрасуда. Моментално 47 деца се сместени во домовите за деца без родители. Од Меѓеши велат нема да се откажат од нив сѐ додека државата не изнајде конкретно решение како овие лица да дојдат до топол дом, работа и основаат семејство. Значи,